Благодарам на одговорот. Само сакам да констатирам дека очигледно е дека некој намерно и тенденциозно сакал тој като систем воопшто да не профункционира и на некој му одговарало тој като систем да не биди во функција. Штом кажувате како стручњак дека функционира идеално во многу држави, не гледам никаква причина да не биле отстранети слабостите на тој систем, кога веќе е набавен, а да стои во некоја канцеларија или подрум. Очигледно и тенденциозно дека като системот не му одговарал на тогашното раководство, на тогашниот директор, очигледно е зошто гледаме сите, за да продолжат да се прават овие злоупотреби на клиниката. Една од причините зошто сме дошле до оваа ситуација. Благодарам. Немам прашање. Колега, повелете. Да, ако